Сите ги одговараме и повторно најслабо пласирана да испаѓа, остануваат две екипи кои се натпреруваат во третиот круг, кои се состои од 5 прашања заеднички и 10 прашања од различни области кои одат по избор на екипата. Односно, екипата бира една област, пример географија, одговара прашање од таа област, таа област веќе се затвара. Екипата добира област хемија и така натаму, има 10 прашања, односно по 5 за двете екипи. Спиролиза се реакции на разложувањата на некоја субстанца под дејство на под А топлина, под Б електрична енергија и под В светлина. Сите одговори се вода. Која болче, покажи танката снага, сакам да ја видам јас. Покажи таа снага, сакам да ја видам.